Hotel za parno Auriga od 25 kW od Ekošpar zagreva do 160 metri kvadratni. Кратки најави за денешниот дневник. Градоначалникот на заминување Бакрачевски најави 100 паркинг места во центарот на градот. Охридскиот тим спасители на планина се опреми со средства од ИПАРД фондовите на Европската Унија. Преку успешна реализација на проекти до поголем број на туристи, најави Митко Тилевски, кандидат за градоначалник од редовите на ВМРО, ДПМНЕ и коалицијата. Бесим Демиров, кандидат за советник од редовите на СДСМ и коалицијата, вети отворена и услужна општина за сите граѓани. Шпанија го слави националниот ден, Мадрид со ултиматум до Каталонија. Со најавените и другите настани од денес, започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денеска имавме сончево и топло време со дневна температура до 20 степени Целзиусови. Утре во западна, централна, како и во јужна Европа, претежно сончево и топло време. Североисточна и источна Европа умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд. Максималните температури низ главните европски градови од 10 до 31 степен. На Балканскиот полуостров утре продолжува сончевото и се потопло време со пораст на максималните температури, кои што утре низ полуостровот ќе се движат од 21 до 25 степени. Во Македонија во петок потопло утро со температури кои што ќе бележат благ пораст и ќе се движат во интервал од 3 до 11 степени, температури кои што се вообичаени за овој период од годината. Во текот на денот ќе биде сончево и топло со максимални температури кои што исто така ќе бидат во благ пораст и ќе бидат над вообичаените за овој период од годината, достигнувајќи до максимални 16, односно 26 степени. Ќе дува умерен слаб северозападен и североисточен ветер. Во Охрид утре сончево и топло време, ќе дува умерен слаб североисточен ветер. Утринската температура од 9 степени, а максималната дневна до 20 степен. Во сабота и недела во Охрид сончево и потопло со максимални 18, односно 20 степени. Сончево и надпросечно топло се очекува и во понеделник и вторник, кога ќе имаме утринска температура од 9 степени, а максималната дневна ќе достигне до 22 степени Целзиусови. Фризерско студио Анита. Бидете со стил. Стоп шоп акција. Томи майонез 119 денари. Ленено масло со подарок семе 119 денари. Сомат таблети 299 денари. Персил 2 кг 249 денари. Мерикс 2 кг 119 денари. Софт омекнувач 3 литри 125 денари. Стоп шоп, купувај и штеди. Камин на пелети Гемини од 10 киловати од Екошпар загрева до 100 метри квадратни. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Нова производствена линија за изработка на термопан стакло по најнови германски стандарди. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Познати сме и по најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили.
Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Нудиме комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и метални каси за собни врати. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани. Индустријска зона Моројшта, Струга. Ладна зима, топол дом. Кармен Бау Центар ви нуди камини од програмата Фабиго по неверојатно ниски цени. Одберете го вашиот омилен модел, Крека, Робот, Ларго, Хера, Блек или Класик по цени од 5.990 до 15.990 денари. Кармен Бау Центар за топлина во вашиот дом. Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ. Катна гаража со најголем паркинг простор кој ќе обезбеди место за 100 возила во централното градско подрачје, два современи трговски центри ќе добија градо со изградбата на затворениот пазар и автобуската станица. Ова денеска го откри градоначалникот во заминување Никола Бакрачевски, кој вршеше увид на локациите каде се изведуваат градежните работи. Денес градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски изврши увид на проектите кои што се во тек, а кои што се изведуваат од страна на локалната самоуправа. Бакрачевски најпрво се осврна на современиот затворен градски пазар. Според него, пазарот ќе биде изграден во предвидениот рок за градба, со што ќе биде реализиран еден крупен проект кој години наназад им бил ветуван на граѓаните на општина Охрид. Исто така Бакрачевски откри детали за проектот околу изградбата на современата автобуска станица. Со проектот кој што ние постојано го презентиравме, укажувавме дека во подземјето ќе има катна гаража за паркирање на 100 возила и тоа е во овој момент најголемата катна гаража или најголемиот паркинг простор во централното градско подрачје кој се обезбедува со овој проект во градот Охрид. Она што повеќе радува во тој проект е дека според инвеститорите, според информацијата која што е денес ја добив, тие веќе утре подпишуваат договор за партнерство со Jumbo Vero. Бакрачевски истакна дека задоволен е од она што денес го видел на терен. Тука го спомна и проектот за реконструкција на улици во населбата Воска, кој проект бил во завршна фаза. Можеби навидно изгледа мал, меѓутоа со оглед на тоа што 40 цели години се чекало на негова реконструкција, веројатно е многу значаен, посебно за жителите на населбите Воска, пред се во населбата Воска. А тоа се тротуарите по улицата Гоце Делчев, кои што долги години назад беа руинирани, оштетени, оневозможуваа движењето на пешаците по нив. Во моментов се работело на изготовка на металните огради околу дрвата, а потоа, согласно препораките на земјоделските експерти, ќе биле засадени нови садници, односно нови дрвореди, кои ќе го красат булеварот по целата негова должина. Исто така, Бакрачевски рече дека посебно се горде на изградбата на неколкуте пешачко-рекреативни зони во градов, кои биле на општо задоволство на охриѓани, но и на бројните туристи кои го посетуваат туристичкиот бисер. Тимот за спасување на планина и непристапни терени ги прави подготовките за делување оваа зима. Службата за спасување ќе делува со специјална опрема и возила, а опремата е проект добиен од ИПАРТ фондовите на Европската унија. Спасителите на планина и непристапни терени забрзано се подготвуваат за делување во престојниот зимски период. Тимот функционира во рамките на Обштинската организација на Црвен крст и забрзано ги подготвуваат планинарскиот дом и пунктовите на планината Галичица. Конечно, оваа зима тимот за спасување ќе функционира со целосна опрема. Опремата е добиена преку проект од ИПАРТ фондовите на Европската унија, а аплицирано е со партнери од Албанија. Проектот ќе почне да функционира од ноември 2017.
2017, информира Сашо Точков, председател на Обштинскиота организација на Црвен Крст Охрид. Вклучува изработка, односно подготовка и опремување на целосна служба и станица за спасување на планина и непристапни терени, која што 24 часа во денот ќе го покрива регионот на Охрид, Струга, Дебарца, Вевчани. Значи, на цел тој регион екипите ќе бидат подготвени да интервенираат, опремени со специјална опрема, со посебни возила. Тимот од спасувачи на планина број 30 лица, од кои 8 се алпинисти и 22 искусни планинари, кои одлично ги познаваат вештините за спасување, извлекување и давање прва помош. На екипата за спасување на планина на непристапен терен долго време и недостасуваше опрема, но тие со нивната мобилност и оперативност во многу ситуации покажаа дека се ефикасни, напоменува Точков. Тимот е темел за она што сакаме да го направиме за охридскиот туризам и за потребите на туристичките агенции. По сериозни интервенции на регионот на Охрид и Струга имаме годишно од 2 до 3. Значи, можда бројката не кажува многу, но се повеќе и повеќе и сите го рекламираат, односно го промовираат планинскиот туризам, алтернативниот туризам, туризам кој што носи одредени ризици. За таков туризам, најпарвини сите оние странски туроператори кои што прашуваат е прво дали имате безбедностен систем, дали имате план за безбедност, за евакуација на тие луѓе кои што ќе одат во планина, дали со велосипеди, дали пешки, дали ќе планираат со параглайдери. Проектот ќе се спроведува во текот на 2 години во Охрид и регионот, а екипата ќе биде подготвена за делување во текот на 24 часа во денот. Обштинската организација на Црвен Крст Охрид работи за опремување на Центарот за вода и спасителите на вода од македонската и албанската страна. Представувајќи го Охрид како една од дестинациите кои мора да се посетат, а преку реализација на неколку нови проекти, ги отвараме вратите на туристите, а истовремено и постојано работиме на подобрување на инфраструктурните решенија и на збогатување на содржините на онака богатото културно и природно наследство на УНЕСКО, истакна на денешната пресконференција доктор Митко Тилевски, кандидат за градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија. Охрид се издвојува како туристички центар не само во рамките на Републиката, туку и во светски рамки. Со големата промоција на Охрид на светските медиуми, постигнавме голем успех, зголемувајќи го бројот на странски и домашни туристи. Рече на денешната пресконференција доктор Митко Тилевски, кандидат за градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија. Вратите на туристите ќе се отворат преку реализација на неколку проекти, меѓу кои е изградбата на конгресен центар, рече тој. Не се откажуваме од идејата исто како и предходно, која беше стопирана. Со инвестирање во изградбата на конгресен центар, Охрид ќе доби уште еден дополнителен адут како за граѓаните, така и за раженинијата, институциите и организациите кои го избират Охрид, особено во пролетните и есенските месеци, како дестинација за одржување на своји симпозиуми, конгреси и настани. Со тоа се инвестира и во продолжување на летната сезона и се помага на чинителите на туристичко-годистелката дејност. Очекуваме подршка од владата на Република Македонија. Тилевски од проектите во програмата ги издвои уште и воведувањето на бесплатен бежичен интернет на најпосетувани локации во градот, проект преку кој бесплатен интернет ќе биде достапен како за граѓаните, така и за сите туристи. Воведување видеонадзор на јавни површини и објекти од јавен карактер и интерес, набавка на мултифункционална бина со озвучување и осветлување и воведување на систем за паркирање Smart Traffic Management. Преку воведување на системот на паркирање Smart Traffic Management, преку користење на напредната технологија комбинирана со смарт паркинометри, сензори и софтверски апликации, ќе се овозможи решение на паркинг можностите во градот со флексибилни паркинг опции за граѓаните и посетителите, а истовремено ќе се овозможи намалување на сообраќајната гужва и аерозагадувањето. Планирана е и набавка на специјален пловен објект за превенција и интервенирање при итни ситуации во медицинска противпожарна спасувачка мисија по Охридското крајбрежје. Изградба на хидрантна мрежа, поставување на противпожарна пристапна мрежа во стариот дел на градот, набавка на нова опрема за противпожарна станица, курсеви за пожарникарите на меѓународни семинари, како и набавки на нови возила.
СДСМ ја задолжи општината и јавните предпријатија со што ги направи загубари, обвинуваат од ВМРО ДПМН. Во реакцијата на вчерашната пресконференција на Јован Стојановски, кандидатот на градоначалник на Охрид од СДСМ и коалицијата, недомакинското работење, неуслужна општина, континуираната злоупотреба, како и ставањето на партиските и лични интереси пред интересите на граѓаните, ги доведе јавните предпријатија до пропаст, се вели во реакцијата од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН. Преку отворена и услужна општина за сите, ќе овозможиме подобрување на условите за живот на сите граѓани. Истакна на денешната пресконференција кандидатот за советникот СДСМ и Коалицијата за живот во Македонија Бесим Демиров. Тој додаде дека преку поддршка при изборот на идната професија и обезбедување можност за практична работа, младите ќе ги задржат во Охрид. Охрид да го направиме општина за сите, општина во која сите граѓани ќе бидат еднакви со еднакви можности да успеат во животот. Истакна на денешната пресконференција кандидатот за советник од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и Коалицијата за живот во Македонија Бесим Демиров. Тоа веќе започна владата на Република Македонија, кој е наш партнер и пријател. Новата влада е одлучна во намерите парите да се вратат кај граѓаните. А таа определба започна со зголемувањето на минималната плата, укинувањето на радиодифузната такса, воведувањето на ефтината тарифа на струјата. Тоа се пари кои граѓаните ги заштедуваат, тоа се пари кои остануваат во џебот на граѓаните. Демиров потенцираше дека нивна определба е преку поддршка при изборот на идната професија и обезбедување можност за практична работа младите да ги задржат во Охрид. Сите фирми кои добиле општински средства ќе треба да гарантираат дека ќе обезбедат практична работа за млади во нивните фирми. Исто така Демиров најави и неколку инфраструктурни проекти во Воска. Обезбедуваме инфраструктура за сите. Ја довршуваме атмосферската канализација на улица Сатеска, го менуваме старото осветлување со ново. Ова урбана заедница хортикултурно ја уредуваме. Поставуваме тротуари каде што ги нема, ги подобруваме условите во основното училиште Свети Климент Охридски, во населбата Дајан, со изградба на нова спортска сала и реконструкција на тоалетите во училиштето. Ги затвараме бајпасите на колекторот пред игралиштето во Воска. Демиров на крај истакна дека преку одговорно и домаќинско работење ќе се подобрат условите за живот на сите граѓани и ќе се зголемат можностите за социјален и економски развој. ПДП нема свои кандидати на локалните избори во Охрид, но одлучиле да ја поддржат програмата на еден од тројцата кандидати. Јас како председател на ПДП во Република Македонија, одначекаме во регионот за изборна петта изборна единица, пошто немаме во овој регион немаме за кандидати ни за листа, ни за кандидати за граѓаници, затоа што касно добивме документација и печатот, затоа што бевме во една судска процедура и одлучевме како партија во овај регион да даваме изјава преку медиумите и дека ќе му даваме поддршка на кандидатите за градоначалници на Социјалдемократски сојуз и коалицијава, а во Охрид нарочито му даваме поддршка на професорот Јован Стојановски. Кандидатот за градоначалник и кандидатите за советници во општина Дебрца од ВМРО синоќа во Домот на културата во село Мешејшта одржаа митинг. На настанот обраќање има носителот на листата за советници Моника Мацеска, кандидатот за градоначалник Игор Трајковски, а на крај обраќање имаше пратеникот Антонио Милошевски. Ние знаеме како треба да се однесуваме кон Дебрца, бидејќи самата општина по себе е специфична и бара соодветни проекти кои секогаш гледавме да ги реализираме по примарност. Ние знаеме како да ги спроведиме потребните проекти во наредните 4 години, бидејќи сме веќе многу чекори пред нашите опоненти и сигурни сме дека таа предност секогаш ќе ја имаме, кажа пред присутните кандидатот за градоначалник Игор Трајковски. Советничката листа на ВМРО ДПМН е представува спој од младост, искуство, ентузијазам и патриотизам. Одговорни и посветени личности со високи морални квалитети кои имаат јасна визија за иднината на Дебрца. Токму ова комбинација гарантира резултат и успех, гарантира одржување на дадениот збор, гарантира реализација на проекти, истакна носителот на листата за советници Моника Мицеска. Трајковски
Собери храброст, излези да се соочиш со граѓаните кои те избра, одбери медиум и дај да излеземе на ТВМ дебата. Со овие зборови кандидатот за градоначалник на Дебарца од СДСМ Зоран Ногачевски го повика својот против кандидат од ВМРО ДПМНЕ. Ногачевски јавно му поставува на Игор Трајковски низа прашања, како тоа зошто ја затворил општината, ја направил недостапна за граѓаните, колку општински пари трошел на ручеци и службени патувања, зошто исти фирми ги добивале тендерите, зошто за балон салата во Требеништа, која вообичаено чинела 50.000 евра, биле платени преку 100.000 евра, зошто селата биле без вода за пијање и каде се испуштат отпадните води и други прашања на кои побара одговор во интерес на жителите на Дебарца. Во продолжение проследете ги вестите од светот. Со паради на војската и полицијата и присуство на кралот Филипе IV, Шпанија денеска го прославува националниот ден во време на една од најголемите кризи кои ја потресуваат земјата по заканите на каталонските политичари дека ќе прогласат независност. Шпанскиот премиер Маријано Рахој изјави дека владата во Мадрид му дала рок до понеделник на каталонскиот лидер Карлес Пучдемон да разјасни дали прогласил независност на Каталонија. Ако Пучдемон одговори дека официјално прогласил независност, шпанските власти ќе му дадат дополнителен рок до четврток, 19 октомври, да се откаже од примената на декларацијата за независност на тој регион. Двата рока се поставени во официјалното барање упатено до каталонските власти. Пучдемон во вторникот потпиша декларација за независност на Каталонија, чија примена веднаш ја суспендира во очекување на диалог со централните власти во Мадрид. Најмалку 23 лица загина, околу 300 се водат како исчезнати во шумските пожари што беснеат во Северна Калифорнија, соопшти Американската служба за противпожарна заштита. Во 8 области активни се преку 20 пожари, во кои изгореа околу 69.000 хектари земја и уништени се 3.500 објекти. Огнените стихии започнаа во неделата. Руската амбасада во Вашингтон упати протестна нота до Соединетите Американски држави, откако руското знаме беше симнато од конзулатот во Сан-Франциско. САД и наредија на Русија да го затвори својот конзулат во Сан-Франциско и преземаа контрола врз објектот, поради сомнеж дека тој се користел за шпионски активности. Но Русија се уште ја смета зградата за своја собственост и руска територија и бара врзнеа да се вее руското знаме. Уште две руски канцеларии во Вашингтон и во Њујорк беа затворени по наредба на американските власти, а Русија во знак на одговор им нареди на САД да го намалат своето дипломатско присуство во Русија. Кризата во односите произлегува од инсистирањето на Американската демократска партија дека Русија била вмешана во председателските избори во 2016 година и помогнала Доналд Трамп да ја победи Хилари Клинтон. Во ерупцијата на вулканот Шимоэ Даке на југозападот на Јапонија, големо количество пепел паднала на 4 околни града. Вулканот кој се наоѓа на границата на префектурите Когашиме и Мизијаки се активира првпат по 6 години. Како што наведуваат јапонските медиуми, пепелта се издигнала на 1700 метри и паднала врз најмалку 4 града во префектурата Мизијаки. Јапонската метеоролошка управа го подигна нивото на тревога за вулкани од второ на трето ниво на скалата до 5. На трето ниво луѓето се предупредуваат да не се приближуваат до вулканските планини. Метеоролошката управа прогнозира дека пепелта ќе продолжи да паѓа до сабота, а од ветрот зависи кои градови ќе бидат загрозени. Почитувани гледачи, тука е крајот на првиот дневник на ТВМ. Пријатно!